Во организација на Македонската квиз асоциација вчера во просториите на Националната установа Музеј на Тетовски крај во Тетово беше одржан вториот мастерс за сезоната 2022-2023. Двоецот Жан Павлов, Бари и Сени се издвои на врвот со освоени 126, односно 123 поени, додека на третото место со стотка се најде Оливер Таневски. На настанот присуствуваа 19 надпреварувачи, кои решаваа прашања од повеќе области, односно 200 прашања поделени во 8 теми. Како и сите претходни мастерси, ово исто така има 8 теми. Прашањата се од најразличен карактер, од најразлична тежина, значи по градација се наредени, најпрво се полесни прашања за да може секој да ја извади поени, значи да нема нули, потоа доаѓаат се потешки прашања. Го правев подолго време, значи квизов, се надам дека сите учесници ќе имаат одлична забава. Мило ми е што сум тука во Тетово, значи прв пат да организираме нешто еден мастерс надвор од Скопје, се надам дека ќе продолжи ова и ќе организираме мастерси низ поголем број градови во државата. Членовите на Македонската квиз асоциација во изминативе 2 години од постоењето учествувале на повеќе квиз настани, со план за учество и наследни. Македонска квиз асоциација постои веќе 2 години. Целта е да се зајакне квиз културата и знаењето преку дружење и забава. До сега имаме учествувано на настани организирани од страна на Српска и Хрватска квиз асоциација, како и на светското првенство во квизинг, кое што се одржува секоја година во јуни. Лани 10 представници учествуваа на светското првенство и забележа извонредни резултати. Исто план не и за годинава да се учествува на светското. После нова година здравје се планира да почнеме со организација на паб квизови. Дали во Тетово, дали во Скопје ќе се види и накнадно ќе бидете известени. По одржувањето на вториот мастерс на највисокото место на државната ранглиста за тековната сезона се наоѓа Бари и Сени. На второто место е Жан Павлов, а по нив Оливер Таневски.